Сите знаеме кој е Kia, кој е Sportage, најпосекуваниот, најпродаваниот SUV и семеен автомобил во Македонија, па и пошироко. И сега имаме новата генерација на Sportage. Дали е повторно најпродаваниот, најпосекуваниот семеен автомобил? Ќе видиме. Имаме една работа што е дефинитивно исто, тоа е 7 години гаранција, имаме една сигурност, тоа е првата работа. Околу дизајнов на новиот Sportage го обожавам задниот дел. Како што видовте, имаме уште еден наслон за рака, односно спойлерче. Тука во овој дел ми е речи се идентичен со претходната генерација, што воопшто не е лошо, бидејќи искрено ми е убав. Имам една работа што не ми се допаѓа, а тоа е оваа линија, иако сите ги даваат како позитивен елемент. Искрено мене ми е малку чуден, бидејќи не ми се поврзуваат, но добро, тоа е мој проблем. Предниот дизајн. Ќе ми треба време да го навикнам, искрено. Многу ми се кул овие светла, LED светлава. Оваа точка тука ми е потребно време малку да навикнам, чуден ми е, искрено чуден ми е. Инаку тука е поставено новото лого на Kia, што е супер, огромна и преубава предна решетка, исто има некои убави дизајни тука кај предниот спойлер. Многу добри бандажи, бојава е интересна, но мене многу ми се допаѓа онаа зелена, ја имаше во најавата, но како и да е, дизајнот е тој, оставам на вас вие да одлучите дали ви се допаѓа и кој дел најмногу ви се допаѓа. Дефинитивно мојот омилен детал е задниот и сега одиме да го видиме багажникот. Го измалтретирав Миле напред-назад, но багажникот, заборев кај се отвара, имаме автоматска врата, 526 литри багажен капацитет, што е окей, доволно за да се смести едно семејство со 4 куфери. Инаку тука имаме една гумена прикривка која што нормално во влажни денови помага да не го извалкаме интериерот, но тука имаме само под оваа даска имаме само мал простор за дополнителни остави кои што веројатно за сетот за репарација за гуми, немаме резервна гума бар тука. Има 12 волтен приклучок за струја, што е кул, супер, куќи за качалки, нормално, моето омилени. Kia од секој пат била практична. Друга практична работа што имаме од тука рачки за да ги спуштиме задните седишта, више кога ги спуштив, ќе влеземе внатре, ако успеам јас ова лесно и брзо го наместам. Добро, тука негде сум. Кул. Може да се затвори и се префрламе внатре. Прво врата седиштева. Да. Наслонот и на задните седишта можете да го правите како ви одговара, што е супер. Имате многу повеќе опции за подобар комфор. Вау. Тука се сеќавам малце ку Мерцедес S-класа, искрено, комотно, седиштево наместено според мојата возачка положба и немам никаков проблем за нозе. Многу ми се допаѓа агалов тука на горниот дел, искрено многу ми се допаѓа. Гледате колку простор имам за главата, наслон за раката, одлично. Една многу кул опција, бидејќи ова е во Reference 3, највисокото ниво на опременост, имам грејачи на задниве седишта. Само напред, тука имам грејачи на задниве седишта. Имаме тука позади седиштава една мала остава, очигледно за проспектор. Би се допаѓа што е поставена тука една кука и имате уште еден дел кај што можете да закачите јакната и да не ви се тутка, да не ви се превиткува. Многу добро решение. Друго добро решение што USB портот е поставен тука во седиштето, не доле. Многу пофункционално, нема ви се плеткат кабли, а тоа особено помага кога ќе се возат тројца. Вау, и тука стварно многу добро. Стварно многу добро. Тоа помага за добрата комоција на средниот дел, помага тоа што нема висок и широк тунел и можете лесно да ги ставите нозете да имате добра комоција тројцата патници. Иначе тука има уште една голема остава за телефони и имаме трозонска клима, што е супер. Значи можете и тука посебно да се направите како што вас ви одговара и напред одвоено дополнително. Јас мислам дека тука завршивме, може да се префрлиме напред, правиме транзиција. Тука ќе извам неколку елементи што стварно многу ми се допаѓаат. Прво, тоа се двата екрани, 12,3 инчни се и двата.
Дисплејот што е пред возачот е искрено феноменален, бидејќи ги покажува сите информации што му се потребни на возачот. Имате 3 различни режими кои што ќе ги избориме кога ќе возам, а во поглед на дизајн имате 3 различни режими во еко, нормал и спорт, и тие сите имат различна графика која што е интересна. Втората интересна графика тука кај инфозабавниот систем, кој што искрено има добра графика, добра резолуција, имате и двата екрани, има навигација, функционира одлично, лесен, доста лесен систем за навикнување за да го функционирате на долг рок, но едноставно во овој систем, не знам дали е сега конкретно тука, но начекав неколку моменти каде што ми подзакочуваше. Тоа до сега не ми се случило во ниту една Kia, искрено во ниту една Kia, но за прв пат се случи тука да подзакочи. Но системот, пак ќе кажам, феноменален, добра графика. Друга работа што ми се допаѓа тоа што тука помошните копчиња за шорткатс се направени дигитални, но има една опција со еден допир менувате дали сакате шорткатс или сакате клима. Како ќе го смените тоа, така сите други функции што се останати тука се менуваат и лесно се навикнува целиот систем. Одиме понатаму. Греачи на седишта, спомнав од позади, имаме тука, имам греачи на волан. Пијано пластика, убаво изгледа. Феноменално, особено со ова амбиентално осветлување, феноменално. Но преку ден ќе ги видите сите отпечатоци од прстите, ќе видите колку прашина, кога ќе почнете да бришете, ќе видите колку многу лесно се гребе таа пластика, затоа не сум толку голем фан на нејзината практичност едноставно. Од друга страна, како сето тоа изгледа и како сето тоа функционира, пак ќе кажам, феноменално. Тука имам една остава за телефонот со бежичен полнач, USB Type-C, обичен USB и 12 волтен приклучок за струја, cool, добар начин за затварање на фиокава. Овде е поставена, односно тука се двата држачи за шишиња и многу добар начин како да се задржат шишињата со оваа опција. Дополнително остава веројатно за телефонот, голема остава под наслонов за рака и многу мали остави тука во вратата. Околу деталите, уште неколку работи што мора да ги напоменам, тоа се овие отвори од вентилацијата, ме потсеќаат на Сорентото. Соренто се уште не сме возеле, ама наскоро ќе го има. Не знам како вас ви се допаѓаат, мене ми се интересни овие детали. Интересен детал ми е рачкава за отварање. И плюс на сето тоа, на самата врата се поставени уште неколку дополнителни брекчиња, кажам, за повлекување на вратата кои што се функционални. Сега може да се возиме. Правиме уште на транзиција. Ако не следите веќе некое време, што и треба, бидејќи сме најголемиот и најгледаниот автомобилски YouTube канал во Македонија, затоа направете subscribe ако до сега немате. Тоа ќе знаете дека јас од секогаш сум инспириран и изненаден и стварно вчуден, невиден од сите работи што ги нуди Kia, бидејќи во поглед на технологија и вожња кај Kia не е само бутни системи, бутни некоја опрема, колку да продадеш, колку да понудиш, колку да кажеш дека имаш, нека нефи како сето тоа добро функционира. Да, сите безбедносни системи што ги имаат, започнете од lane assist, brake assist, оној аутопилот, сите тие системи функционираат феноменално во секој поглед, без никакви проблеми во ниту еден момент. Колку сакаат, нека ве предупредуваат дека сте заборавиле или било што, тие не се откажуваат од нивната конзистентност. Истото тоа и со Hyundai, сме го збореле, сме ги споредували. Ако веќе знаете, Hyundai и Kia се мајка ќерка компанија, но не е битно сега тоа, туку битно е што имаме во овој нов спортаж. Во овој нов спортаж имаме lane assist, brake assist, autopilot, cruise control, адаптивен cruise control. Сето тоа кој ќе го склопите, кој ќе го користите заедно, функционира феноменално. Буквално можете да се опуштите, да не се нервирате воопшто, да немате стресови, да имате доверба врз технологијата, нешто што е многу тешко искрено и за мене, да имам доверба во технологијата, да го препуштам автомобилот, да верувам едноставно дека тој ќе заврши работата што треба. Тоа значи дека навистина, ако го пуштите на автопат со 120 км на час, стиснете нова воланче тука на воланот за да ве задржа во лента, да управува технички. Тоа не значи дека треба да ги пуштите рацете од волан и да не се грижите, туку едноставно
можете да го препуштите сам да управува. Да, тој ќе бара од време на време да ги ставите рацете на волана, да потврди дека сте тука, дека сте активни, дека не е препуштен целосно сам на себе, бидејќи такви ни се и законите, но толку добро функционира што буквално работи како Тесла. Добро, сега некои други системи кои што технологии што ги има спортажот и се многу практични и се многу добри за сега да ги кажам, а тоа е што дали ќе дадете лев или десен жмигавец, небитно, зависи која страна ви е потребна, нели, за да се насочите. На таков начин, тука кај инструмент таблата ви се уклучува еден монитор, каде што во зависност од ако одите на лева страна, дадете лев жмигавец, така ви се уклучува левата камера што е кај ретровизорот и ви го дава тој агол, односно таа слепа точка која што најчесто е проблем, ви ја дава и ви се шири целиот агол, можете многу подобро да видите каде имате возило, до каде и во кој момент можете да свртите. Искрено, многу често го користам тој момент, дури почесто отколку да се свртам во ретровизор. Не знам колку сето тоа е добро, ама прегледноста што имам и на екранот и на ретровизорот е феноменална. Тука имаме една критика, само што позицијата на седење, ова е најниската позиција, можам да додам многу повисоко, што искрено ми пречи, не знам кој би користил толку високо, но како и да е. Се наместив онака како што мене ми одговара. Воланот исто така, според сите пропозиции, имаме совет за тоа, можете да го погледнете, но повторно не можам да гледам целата инструмент табла, некако треба да седам вака, за да можам да гледам се што се нуди од информации. Тука имам само една критика, инаку целата друга позиција, воланот веќе сам управува, што е стварно безпрекорно, стварно многу добро. И стварно немам никаква друга критика околу позицијата, околу комфорот, особено и на возење на поголеми брзини, иако е повисок, не се чувствува клатење. Навистина многу стабилно возило. Не го очекував, искрено не го очекував, сум го возел спортажот од претходната генерација, дури таму имав прилики каде што има поголемо клатење, тука стварно многу постегна, се чувства многу по-добра стабилност, многу по-добра контрола зад волан. Околу перформансите треба да знаете дека овој модел што денес го имаме на тест, инаку ќе имаме 3, така да следите, сите 3 ќе бидат различен мотор, различен менувач и тотално различен спортаж, така да следите, не ќе бидат многу интересни сите тие видеа, но конкретно овој тука е 1.6 турбо бензин, mild hybrid, нешто што до сега не сме го возеле во Kia, 150 конски сили произведува, заедно со 7 степен автоматски DCT менувач, DCT dual clutch, нели? Во комбинација функционира феноменално. Сум возел и други мотори од Kia, но тука се чувства многу голема експлозивност, дури за прв пат ми се случува, дури мислам дека можеби има и повеќе. Често ми се случува при старт да дада малку повеќе газ и тоа да биде стварно експлозивно, дури да почне да шлајфува, што искрено не го очекував. Ми треба време малку да го балансирам тој елемент, но имате 3 различни режими, како што спомнав, имате еко, нормал и спорт, и да, во сите 3 различни режими се чувствува стварно голема разлика во респонзивноста на педалите и на преносот на моќта. 7 степен автоматски менувач, стварно ова Kia што го нуди е, јас сум презадоволен, меко, комфорно, елегантно, да имате тука лопатки зад воланот, ама искрено немате потреба да ги користите, од причина што ако сакате малку поспортско чувство, ќе осетите мал елемент на чекање од пренос на брзина до ваше притискање, но сепак не очекувам нешто спортско, бидејќи ова е семеен автомобил. И сега прашањето дали новиот спортаж ќе биде најпосакуваниот повторно и најпродаваниот семеен автомобил и SUV во Македонија. Искрено, според она што го постави од претходно и што сега го нуди за таа цена, сметам дека
Да, има вистински големи предиспозиции повторно да се фали со огромни бројки како што имавме до сега. Пример, оставам на времето малку да видиме како ќе се прода, бидејќи има многу силна конкуренција, тоа е веќе од неговата фамилија, Hyundai Tucson, кој што во моментов е исто така многу популарен на нашиот пазар. Ама еве, да му оставиме малку време на новиот спортаж, бидејќи стварно во секој момент, во поглед на квалитетна изработка, мотор, менувач, опрема, гаранција, многу битен елемент, не заборавајте кога купувате ново возило, гледате гаранција и цена. Цената за Reference 3, тоа е највисокото, односно после него има Geta Line, но еве во Reference 3, едно од највисоките нивоа на опременост, со речиси се што можете да замислите да ставите 8 панорама, со избор на боја 36.800 евра. Да, повисока е, да, поскапени се сите други возила, но кои ќе го споредите со неговите ривали, ќе видите зашто станува збор. Дечки, толку од мене, толку од новиот спортаж. Се гледаме со ново видео. Чао!